потполно ве поддржувам и двајцата дека приоритет и исклучива потреба треба да биде вистинската, реалната потреба за вршители на такви позиции, на такви работни места. И сега, бидејќи е реплика, сега да се скратам сама себе, да не се заборавам, кои ќе бидат водени од стручноста и потребите. Меѓутоа, тоа што ви го реплицирам вам, а потоа ќе му го кажам на директорот во дискусија, или прво ќе му реплицирам, па ќе му дискутирам, ќе размислам меѓувреме. Значи, кога критикувате, со право критикувајте или со право укажувајте дека тоа неспорно, мислам дека 90% во оваа сала, тука сме на исто мнение дека само реални потреби, реални потреби се приоритет. Ама немојте, јас така добив впечаток. Не да немојте, вие слободно правете го тоа, ама еве ја реагирам. Ни вие, ни директорот, ниту било кој друг, да импутирате дека во ова конкретно јавно претпријатие, сега тоа е на дневен ред, не е тоа приоритет, туку некакви си партиски вработувања, па некакви си, не го запамтив за да го цитирам директорот, марадони кои мора да ги покриваме, да ги маскираме, партиски марадони кои мора да ги прими, кои мора да работат, кои мора вака онака да ги покрива со два-три реални, се извинувам ако не ве цитирам доследно, ама ај со вас после ќе дебатираме, сега исто со Милен Доновски, да не добие погрешен впечаток јавноста. Едно се принципи или не едно се. Говориме и за принципи, ама говориме и за реални состојби. А ако говорите принципиелно, океј, ве поддржувам. Ама ако сакате меѓу останато да кажете дека во нашето јавно претпријатие Водовод доминантен е партискиот интерес и партиските вработувања, јас апсолутно не за тоа што сум член на политичка партија која ме довела и поставила на ова место или кај што сум се изборила за ова место, него баш како Атина Мургашанска, граѓанин, советник, како сакате, апсолутно не се согласувам. Ниту со вас, ниту со директорот, ниту со било кој од оваа сала кој ќе се обиде тоа да го, а слободно договорете, само еден по еден ќе одговарате. Да. Кој ќе се обиде тоа да го наметне како доминантен факт. Што е одговорот на вашата реплика? Целата моја дискусија беше принципиелна во доменот на настојувањето на ово јавно претпријатие за овие нови предложени вработувања, каде што кажа директорот дека сите се непосредни извршители на терен, освен еден електроинженер кој што е работен во фабрика за вода и еден со завршен економски факултет кој што им е нужно потребен заради обавување на работи. Кажав дека се вработуваат луѓе потребни за оперативно-техничка работа на ЈП Водовод, а не партиски марадони. Марадона е најпознат фудбалер на светот и него секогаш морале да го чуваат по четворица петмина, за да може да не им даде гол. Е, ние на овој начин, значи, бидејќи вработуваме луѓе потребни, исто гледаме некој да не ни даде гол. Мислам дека се разбравме и дека ви одговорив.